Битката на локалните власти во Кучанско-Виничкиот регион со комарците не ги дава посакуваните резултати. Против досадните инсекти летово се прскаше во Кучани и во Виница, меѓутоа жителите на овие општини велат дека нема раат од нив. Може би само 2-3 дена, а потоа пак да се намножат и во роеви да напаѓаат по се што се движи. Во Кочани оваа година веќе се спроведени две акции за дезинсекција, што значи дека на проблемот со комарци му се пристапува сериозно. Но користа речи се незабележителна, зашто сведочат и граѓаните кои велат дека и во моментите кога се прска комарците преживуваат и летаат касаат во роеви. Ако некогаш бегството од населените места во планините значеше спаси од комарците, повеќе не е така. На Осоговските планини на Плачковица, преку лето има повеќе вакви инсекти отколку во Котлината. Ги напаѓаат луѓето, стоката и секое топлокрвно животно. Стручнаците претпоставуваат дека миграцијата на комарците и адаптирањето на планински услови е последица на климатските промени и глобалното затоплување. И додека во развиените земји се применуваат различни методи за заштита од овие инсекти, кај нас се сведува на дезинсекција со препарати, при што третирањето се врши од земја и од воздух. Запрашувањето главно е делумно и не ја покрива квалитетно целата територија на општините. Згора на тоа присутна е некоординираност, па секој прска како ќе има средства или по собствена проценка. Некои од помалите општини кои немаат средства не ни помислуваат на дезинсекција. Инаку по богатите и подобро организирани земји, борбата со комарците ја водат преку примена на хемиски средства директно во водите, кои се како природни инкубатори за нивно размножување. Се третираат мочуришта, забарени и други водени површини, при што се спречува размножувањето на инсектите.